Вирозите ги испразнија училиштата, во Штип надвор од настава се околу 500 ученици. Речиси половината од нив се од деветолетката Ванчо Прке, каде во просек во едно одделение отсуствуваат по околу пет ученици. Овие два дена констатираме отсуство на голем број ученици. Вкупниот број на отсутни ученици во текот на вчерашниот ден е 211 ученика. Денес во првата смена ја констатиравме истата состојба, истиот број на отсутни ученици, 111 во А смена. Само на Одделението за детски болести во моментов има хоспитализирано триесетина дечиња со симптоми на грип и на вирози со тешка клиничка слика, што е речиси за една третина повеќе од вкупниот капацитет на одделението. Дополнително, околу 50 дечиња се прегледуваат амбулантски. Идентично е и со здравјето на возрасните. Само за еден викенд лекарите извршиле над 500 прегледи, а преполни се и ординациите по општа медицина. Овие денови имаме нагла навала во поликлиниката, во општите амбуланти на заболени од вирусни заболувања со сите симптоми на грип. Ние пријавивме само сабота и недела нагло, од наглиот наплив 23 случаеви на грип. Понеделникот и еве половина ден имаме 29 нови случаеви. Сите тие случаеви се кажуваат дека се само дел од заболените во фамилијата, дека слични симптоми има кај нивните деца и други членови од фамилијата, значи едно групно, нагло епидемија која се појавува меѓу пациентите. И додека амбулантите и болниците се полни, од Центрите за јавно здравје во Штип и Кочани се со информации дека во регионот нема пријавено случаи на грип ниту зголемено присуство на вирози. Ова секако не одговара на состојбата на терен, па прашање е дали Центрите за јавно здравје пред време ги почнале празниците, па не знаат што им се случува на терен или матичните биле неодговорни, па болните не ги пријавиле таму каде што треба. Инаку, според податоците од Институтот за јавно здравје, претходната недела на ниво на држава имало 853 ново заболени од грип, што е за три пати повеќе во однос на претходната недела. Највисока инциденца од 204,8 на 100.000 жители е регистрирана на подрачјето на Свети Николе, каде се пријавени 42 заболени лица и таму активноста на грип е над сезонското ниво.